Во тек е првото пријавување од јунскиот рок за запишување во средните училишта. Во Куманово најголем интерес за упис во прва година досега има за гимназијата Гоце Делчев и за Наце Буѓуни. Во средното техничко училиште се пријавиле 235 ученици со настава на македонски јазик од вкупно слободните 306 места со настава на македонски јазик. Во гимназијата Гоце Делчев вкупно може да се запиша 340 ученици во 10 паралелки со настава на македонски јазик и српски во 3 подрачја со комбинација А и Б, природно-математичко подрачје, обштествено-хуманистичко и јазично-уметничко подрачје. Средното стручно училиште Перонаков располага со 288 слободни места за ученици на македонски наставен јазик, кои може да се запишат во 9 паралелки, во економско-правна и трговска и текстилно-кожарска струка. Досега за ова училиште велат надлежните, интерес покажале околу 90 полуматуранти, но вообичаено бројката се зголемува со последното пријавување. Во прва година во Државното средно училиште Киро Бурна според конкурсот може да се запишат 295 ученици со настава на македонски јазик распоредени во 10 паралелки во еден од четирите сектори застапени во училиштето: земјоделство, рибарство и ветеринарство, хемија и технологија, лични услуги и машинство. Најголем интерес досега има за земјоделско-ветеринарната струка, 50 пријави, информира директорката на училиштето Весна Трајковска, додавајќи дека поголем број пријави очекуваат во следните пријавувања од јунскиот рок. Ранг листите со запишани ученици ќе бидат објавени в петок на 19 јуни по 15 часот, според роковите од конкурсот. Второто пријавување и запишување на 24 и 25 јуни, а третото пријавување ќе биде на 29 јуни. Инаку годинава првпат ќе има стипендирање на учениците кои што се запишуваат во прва година во средните стручни училишта. Министерството за образование и наука ќе додели стипендии на ученици од прва година кои реализираат наставни планови и програми во електротехничката струка и машинската со претходен успех според критериумите на министерството во месечен износ од 3500 денари. Исто така се доделува стипендија и на ученици кои реализираат наставни планови и програми за стручно осposobување и стручно образование од 3 годишно трајање, исто така во месечен износ од 3500 денари. Во врска со стипендиите, директорката на Киро Бурна Страјковска посочува дека стипендија во износ од 3500 денари ќе добијат сите ученици во паралелките со дуално образование во секој образовен профил, додека останатите ученици имаат право да аплицираат за стипендија, што ја доделува Министерството за образование и наука во висина од 2200 денари.